Струмичани, на изборите во 2013 година, најголемиот дел од вас му ја дадоа поддршката на Зоран Заев за негов трет мандат за градоначалник на Струмица, зашто ветуваше многу, но ништо не исполни. Тој и самиот не знае што сѐ има ветено. За во првите две години од неговиот мандат вети изградба на нов мултифункционален пазар, страна 21 од неговата програма, сместен во близина на поранешната касарна, опремен на површина од 15.000 метри квадратни со повеќенаменска функција. Но ние, Струмичани, и по 4 години не знаеме дека таков пазар постои. Вети покривање и модернизација на пазарот Чешел, и тоа од затворен тип, за да биде во модерни услови за продавање и купување. Но еве, позади нас е пазарот Чешел, кој е во центарот на градот и кој по секој пазарен ден личи на депонија и наместо модерен пазар добивме улици без тротоари. Во програмата Зоран Заев вети простор за цветен пазар на булевар Маршал Тито во близина на Тинекс со специјализирани тезги за цвеќе, но и таков пазар по 4 години не постои. Напротив, полно диви трговци и неуредни тротоари. Ете колку Зоран Заев исполнува за Струмица, кого сам го нарекува најпосакуван македонски град за трговија и за бизнис.